Секој производител се гордее со бројките за продажбата на своите возила, без при тоа да спомене како тие стигнуваат до купувачите. Факт е дека дел од новите автомобили се пласираат преку сопствената мрежа, но најголем број од нив сепак се продаваат преку независни продавачи. Според податоците од западноевропските земји, најголем трговец со автомобили на стариот континент е швајцарскиот Емил Фреј. Располага со мрежа од 830 дилерски места, кои годишно продаваат 450.000 нови автомобили од дури 42 марки. Тие заедно со 200.000 половни возила на компанијата и носат годишен приход од 13,5 милијарди евра. Со продажба од нешто повеќе од 120.000 нови возила годишно, од второто до четвртото место доста блиску меѓу себе се наоѓаат белгискиот Делетрен Ауто и британските Lookers and Inchcape. Двете британски фирми се поголеми. Lookers располага со 164 дилери и продава возила од 32 производители, а Inchcape има 159 продажни места и застапува 17 марки. Белгијанците се специјализирани за големо продажба, заради што имаат само 24 продажни места и застапуваат осум марки. Топ 5 листата на најголеми трговци на автомобили во Европа ја заокружува холандскиот Pon Holdings, кој исто така е посветен на продажбата на возила на големо. Затоа има скромна мрежа од 38 дилерства која продава по 110.000 возила годишно од 10 различни марки.